таква иднина сакаме до 2030. По-добра. А вие? Иднина без сиромаштие. Будучност без корупција. Тинисари, Андреј Турли, Шилибертати, Акафи, Уно и Бенатор. Пошукар со стипаскере услуги. Рудова еднакост и равноправност. Пристојни квалитетни работни места. Подршка за оние кои навистина имаат потреба од неа. За подобро образование. Не бод папараджи ки ме да уредија. На времено справување на климатските промени. Никаква толеранција за семејно насилство. Здрава животна средина, да дишаме чист воздух и да пиеме чиста вода. Еднаква припадност кон социјалните услуги. Ние сме млади. Нас во светот нема околу 2 милиарди. На нас останува да го поттикнеме социјалниот и економскиот развој. На нас останува да ги поттикнеме социјалните норми и вредности. Вложувајте во нас. Можеме да поставиме повисоки стандарди. Заедно можеме да подобриме нашата идеја.